Таква одлука само на улица. Само на улица, ова е малку. За почеток јас мислам дека народот ќе се свести и ќе излезе помасовно. Мислите ли дека протестите ќе имаат некаков ефект? Би требало да има. Иначе зашто се протестите? Секаде во светот имаат, само кај нас нема. Како ја коментирате одлуката да се помилуваат сите политичари страна? Катастрофално. Такви идиотизми не сакам да коментирам, затоа што тоа е невиден идиотизам и давање поттик на криминалот, на корупцијата, на мафијата да продолжи да се владее и да се одвртат својата работа. Господинот, жал ми е што морам да го наречам господин, бидејќи ја врши функцијата на председател, појма нема дека аболиција е едно, а пресумпција на невиност е друго. Многу е грдоден глумец на факултетски продолжил да му објаснува што е аболиција, а што е пресумпција на невиност. А тој ги поистовети денеска. Во секој случај, грозно. И крајно е време и му благодарам дека не поттикна да излеземе на улица. Видете, јас не сум ни експерт, ни политичар. Јас сум граѓанин кој што ги бара своите права. Ваша битка, вие треба да избиете и да изборите. Скандалозна е одлуката, секако, да е директно уривање на темелите на државата, а што ќе се случи, ќе одлучат граѓаните на Македонија. Иванов до краја разоткри злосторничката дружина, после обвинителството, судството, уставниот суд, собранието, и тој се приклучи на злосторничкото здружение и стана клиент на Катрица Јанева. Ова е недостојно за председател и што да кажам. Од друга страна, ова е може би најдоброто што тој можеше да го направи со оглед на неговата служба на Груевски како негов пион, бидејќи на сите станува јасно со каква власт се имаат работа и внатре во Македонија и на меѓународната заедница, на Европската Унија и на Америка. Се надевам дека после ова ќе престанат со опортунизмот кон власта и ќе заземат и ние дома и тие од надвор на еден подостоен курс со оглед на карактерот на ваква нели власт, злосторничка власт. Денеска и лидерот на опозицијата Заев повика на бојкот. Кој е вашиот коментар, како би требало граѓаните да постапуваат од денеска? Па немаме друго. И јас се согласувам со него. И се народен отпор. И ова што се случува е голема работа за неколку часа, спонтан, ваков спонтан отпор е многу надежен и јас верувам дека и сам по себе ќе пати место и како порака до меѓународната заедница да престанат да се играат со една недостојна власт, практично мафијашка власт, како се вели, или злосторничко здружение. Со ова, инако, независно дали судот сега ќе глуќи на формално специјалното јавно обвинителство, он де факто председателот го укинува де факто бидејќи целата работа им ја поништува. Никаква смисла веќе нема работата ако ова вака остане на специјалното обвинителство. Затоа со радост го гледам ова тука и учествувам во ова и покрај мојата возраст, 80 години,